Бајколент. Аудио бајки. Себичниот џин. Еднаш одамна имаше една прекрасна градина распослана околу замокот на еден џин. Мекиот зелен тревник беше ишаран со мирисливи цвеќиња, а безгрижниот џагор на селските деца одекнуваше меѓу дрвјата и грмушките со бобинки. Секој ден по училиште, тие се собираа во тоа волшебно место за да си играат. Сопственикот на замокот беше одсутен 7 години. Луѓето велеа дека заминал да посети еден свој пријател, џинот од Корнвол. Сепак, еден ден, џинот конечно се врати дома. И само што ги здогледа малечките како се забавуваат на неговиот имот, тој се разгневи. Како се осмелувате? Од дете си или ќе ви го дотерам паметот в глава? Згрми со својот громовит глас. Децата избегаа исплашени, а џинот веднаш закачи знак за забранет влез. Потоа, со тули и цемент, изгради еден многу висок ѕид околу целата градина. Дојде зимата, а потоа и пролетта. Се вратија ластовиците во селото и сите птици почнаа весело да пеат, но тишината владееше во џиновата градина и ниту едно растение не изрти. Дури и дрвјата беа претажми за да расцутат. Непречени од никој, снегот и мразот заседнаа во градината и си направија свој дом. Па ги поканија и своите пријатели северниот ветар и градот, двајца нерани мајковци кои кршеа керамиди, уриваа оџаци и превртуваа вази заради забава. Едно утро, џинот беше разбуден од милозвучен цвркот и поита до прозорецот. Птиците пееја на расцутените гранки, а неговата градина повторно беше полна со деца. Најверојатно, северниот ветар и мразот направиле дупка во ѕидот и, искористувајќи го тоа, децата се мушнале внатре. Гледајќи ги преубавите растенија и дрвја, џинот свати дека беше себичен. Бев себичен и глупав што исида фолкав ѕид. Кога нештата се делат, среќата е голема колку рит. Потоа, и тој слезе во градината и им се придружи на своите гостинчиња. Од тој ден, за децата немаше помил и позабавен другар за игра од него. Ако ти се допадна бајката, притисни лайк, шер и сабскрајб. Се гледаме во следната бајка.